Добре дојдовте во Бумбар на Телевизија Нова. Изминатите 24 часа изобилуваа со случувања. Се погриживме двата настана кои што се најдоа во табелата и за кои што ќе се одлучувате кој од нив ќе биде настан на денот да бидат доста атрактивни и да ги слушнеме вашите коментари. Што имате вие да кажете за следново? Случајот што СЈО го води против сопственикот на Телевизија Нова, Сеат Кочан, е директен напад врз овој медиум. Новинарите од Телевизија Нова и нивните колеги го искажаа својот став пред Апелациониот суд, каде судиите ја потврдија одлуката, мерката притвор да биде уважена. Порачаа: нема да не замолчите. Последниот случај од страна на специјалното јавно обвинителство го толкуваме како директен атак врз нашиот медиум. Обид да се замолчиме, обид да ја промениме уредувачката политика. Напротив, ќе истраеме на овој притисок. Ако некому не му се допаѓа како Телевизија Нова известува за работата на Катица Јанева и на нејзиниот тим, тоа не значи дека треба да има реванш. Ние, и јас како прв човек, како главен уредник на медиумот, имаме уредувачка политика која што ја спроведуваме, која што ни донесе гледаност и рејтинг. И сметаме дека и натаму критички ќе обсервираме работата на СЈО. Дали тоа некому му се допаѓа или не, тоа е нивно право, но не е добро да има реванш врз медиумот, затоа што овој обид е директно угушување на слободата на медиумите и демократијата во Македонија. Ве молам да се потсетиме дека до сега во живо сме известувале од многу големи настани, да ги потсетиме нашите гледачи дека за само година дена и неколку месеци успеавме да се наметнеме како релевантен медиум во земјава. Прв информативен канал кој одблиску ги следеше сите позначени настани дома и во странство. Очигледно стана грев да се биде патриот и луксуз за да известуваш од протести на кои што има голем број незадоволни граѓани кои сакаат и излегуваат на тие протести, мирни собири за да ги одбранат националните интереси. Јас би прашала и би рекла дека очигледно со овој последен случај Труст од страна на СЈО, некој сака да ги замолчи медиумите, а Телевизија Нова е трн во око во работата на некои центри на моќ. СДСМ и Зоран Заев ги прифатиле сите барања од Тиранската платформа. Ова го потврди пратеникот на СДСМ Мухамед Зекири во дебата дадена на телевизија. Зекири вели СДСМ нема никаков проблем со декларацијата на албанските партии и нивните барања. Dhe për të gjitha pikat keni pajtim me LSDM. Për të gjitha. Po. Absolutisht. Apo jo? Për të gjitha pikat pa përjashtim. Zoti Zeqiri, keni pëlqim për të gjitha, pajtoheni me të gjitha pikat e platformës pa përjashtim? Dhe ne kemi thënë LSDM s'ka problem me deklaratën, se tash u bë famë platforma, platforma me deklaratën, me kërkesat, po deklaratën, me kërkesat. Jemi në bisedime, jemi në përfundim këtyre bisedimeve, nuk kemi çka do të fshehim prej qytetarëve. 2402002, 2402005 се телефоните на кои што и денес се слушаме. Го бираме настанот на денот, секако достапен ви е и Фејсбукот на Телевизија Нова, како и Твитерот. Можете да се јавувате, можете да пишувате, секако да гласате. Имате на располагање по еден или бел или црн бумбар. Добро вечер и кој е нашиот прв гледач за вечерва? Добро вечер. Со кого имам чест? Да се, чим не се сеќаваш, јас ти кажам. Како? Чичко Мите. Чичко Мите. Чичко Мите. Повелете. Сега јас да кажам нешто. Бел бумбар за првиот проблем. Се согласувате со протестите, добро? Да. И сакам да се благодарам, значи, задоволен сум многу што во Скопје има голема масовност и во другите градови има, само да знае народ дека чим Скопје масовно излегува, победата е на Македонија. Оти Македонија, во секоја држава, кога ќе се побунат во главниот град, тогаш се постигнат протест, значи, успеват, успешни се. И друго, значи, оти секој се прави, прават се дека не знаеле што пишуваат во платформа што имало. Е, па јас сега им кажувам, 1000 пати им кажувам, оти СДСМ се е прифатила. И сега пак некои демагози се јавуваат на телевизија, не знае што пишува во платформата, да биде во собранието, што ќе биде, как ќе бидат дебати, така вака. Ви благодарам. Ви благодарам, господин Мите. Бел бумбар во знак на ваша поддршка на протестите. СЈО против Кочан, директен атак врз Телевизија Нова. Денес новинарите го дигнаа својот глас. Мухамед Зекири, СДСМ ги прифати сите точки од платформата, вели тој. Добро вечер, за кого? ни се исклучи гледачот. Ќе погледнам накратко што се случува на Фейсбук, додека гледачот или гласа, или ни се јавува следен. Мими Арсовска не можела да избрише, вели Мими. Добро, Мими Арсовска, пардон, за првата тема црн, тој ќе го запишеме. Леа Танеска, тема 1, бел бумбар, Звонко Мирковски, првата тема, бел бумбар. Добро, продолжуваме. Горан Тодоровски, тема 2, црн бумбар, Валерија Саздовска, ја учи како треба, пробај пак. Добро, Дејан Мацовски, црн бумбар за темата 2. Јанка Стојменова, бел бумбар за првата тема. Теодора Трајчевска, тема 2, црн бумбар. Зоран Заев моментално е на нож со две острици. Едната македонскиот народ, другата острица албанските партии, ветувањата кон нив. Ова што го кажа Зекири, мислам дека е шахмат за Заев. Ненад Смилевски, тема 2, црн бумбар. Симона Мирчевска, црн бумбар за Зекири. Нека си прифаќа платформи во Албанија. Продолжете да пишувате, продолжете да гласате. Добро вечер, кој ни се јавува? Ало, добро вечер. Со кого зборувам? Никола, Скопје, ве молам. Повелете, Никола, зашто се одлучивте? Па видете, пошто е ова сценарио 3 години, бара човек кој ќе прифати, таков може да биде само кој што е директен, да речам, ајдук, кој бара 200.000 евра, не знам како да кажам. Единствен излез за Македонија, кој што овој човек е најден од странците преку некои така наречени експерти, како оној што тепа деца и жени по паркинзи, бидејќи е стварно Македонија на раскрсница, бидејќи навистина е пред дефинитивен да го нема Македонецот, пошто ја видовме ЕУ каква е, ниедна околу држава нема признаено Македонци. Ниедна. Тоа е целта, да нема Македонци, а таков што тоа ќе го примети е Заев. Единствен излез е овој човек некаде, не знам како да биде изолиран, киднапиран, све ќе признае. Ќе каже и кој му наредил, ќе каже све. Македонио, спаси се. Спаси се, народе, ни се готви крај. Тоа е од мене пораката и толку имам. Ви благодарам. Во знак на поддршка на протестот на новинарите, шест директен атак врз ТВ Нова. Мухамед Зекири, СДСМ ги прифати сите точки од платформата, осум јавувања, осум црни бумбари. Вања Здравковска, бел бумбар за првата тема. Иван Тренчевски, бел бумбар, тема 1. Love you, ТВ Нова, благодариме. Понатаму Јана Николовска, тема 2, црн бумбар. Горан Лефтеровски, црн бумбар за втората тема. Декларацијата нема да помине. Продолжуваме. Добро вечер. Намалете го малку тонот на телевизорот, за да можеме да се слушнеме соодветно, и добро вечер ќе ви кажам. Е, па, вака сега, значи, Кочан, кој се бавел со криминал, се знае, сите уапс, и затвор го чека. Сега не знам под што ќе го подразбирате, дали под Не се согласувате со протестите на новинарите, ако добро ве разбрав? Да, да, значи, Не се согласувате. Да, јас сум, да, да, јас Значи, бумбарот ќе ви биде црн. Затвор човекот, значи црн, да. А за Зекири, па добро сега, тука малку го пресековте човекот, имаше уште нешто да докаже, ама Не го пресековме, дадовме се што беше прашан. Како не? Го слушнавме. Добро, добро, така нека Погледнете, така е, не така нека биде. Инаку, навивам за дечкото. А секако, значи, овој настан, бидејќи беше даден во дебатна емисија на друга телевизија, не на оваа, и тоа во текот на вчерашниот, да, на ТВ20. Ете така, имавте можност и вие и сите останати, значи, да го погледнете, да слушнете и дополнителни размислувања, значи, не се обидуваме ништо да извадиме од контекст, вие настаните добро ги познавате. Сепак се ова најатрактивните. Ви благодарам. Нека биде за протестите црн бумбар, не се согласувате. Го запишавме, 15 бели, еден црн, односно 15 вкупно, 14 бели, еден црн, пардон, и 13 сите црни за вториот предлог. Добро вечер. Добро вечер. Со кого зборувам? Со Ивица. Ивица, за што се одлучивте вие? Ама сакам ја да се уклучам на Во програма сте, во програма сте веќе. У програма? Да, веќе сте во програма, Ивица. Па јас се одлучив за белиот бумбар за протестите на На новинарите. На новинарите. СЈО против за ТВ Нова. Ова е акат на медиумите за да ве зачутат. Немој да дозволите и терајте си вие по ваше. Народот е со вас. Ви благодариме, благодариме за поддршката. Ајде, пријатно. Поздрав и се најубаво. Бел бумбар од господин Ивица, запишан за првата тема. Добро вечер. Кој ни се јавува? Добро вечер. Ало? Со кого имам чест? Од Скопје се јавувам, гледачка. Гледачка од Скопје, за што се одлучивте? Па се одлучив за првата тема, односно, што ви е дадена, Црн бумбар. Добро, да чуеме зошто? Па не е тоа атак против новинарството, против телевизија Нова, тоа е против еден криминалец се води постапка некоја. Тоа сите знаат и мислам ова е, не знам. Втората тема би дала Бел бумбар. Еден бумбар имате, еден бумбар, но коментар може. Добро. Па коментарот е тој. Истите работи ги прифати и Груевски. Само сега не знам, се вика народ, се повикува, се прават едни нереди, исплашена сум од народов што е надвор на улица, искрено, повикуваат на војни, на тепачки, стварно не разбирам што сакаат, наместо да се Прифаќањето на платформата за вас дали е прифатливо? Ма каква платформа, бре, луѓе, нема платформа, тоа. Па еве велат дека има. Па нема, него некој сака да го прикаже тоа као платформа. Народов што е на улица, дали да го жалам, дали не знам. Не се информирани, нешто им е кажано на две, на три, или сакаат да се дружат, немаат кај да се дружат, па ова им е начин, не знам. Добро, ви благодарам, госпоѓо, нека биде така, поздрав, сѐ најубаво. Катица Јанева, бел бумбар за првата тема и поздрав. Лидија Димовска, црн бумбар за втората тема. Колку Заев и да одрекува, вистината излегува на виделина. Македонскиот народ ја сака, ја брани и ќе одбрани својата татковина од надворешните, а пред сѐ нејзините внатрешни непријатели. Блага Андоновска, бел бумбар за првата тема, доста со овие болшевички методи, вели таа. Ана Гиевска, тема 2, црн бумбар, Ивано Јовановски, тема 1, бел бумбар, Филип, црн бумбар за тема 2, и Ивица Димитриевски, бел бумбар за втората тема. Добро е за Македонија да знаеме искрено за каква платформа се работи. Добро, продолжуваме понатаму. Добро вечер. Добро вечер од Мите Василев. Повелете, господин Мите, за што се... Поздрав до вас. Па видите во што е работа. Јас ќе дадам црн бумбар за втората тема, Добро. А бел би дал, ама еден треба да дадам. Јас да ви речам едно, ние сите стоиме од диаспората за Македонија и за до вашиот домакин и за вашата ТВ куќа. Вие сте најперфектната, моментално сте избивте на површина. Ви благодарам. Према тоа, да него никого интересира, сега ќе му тражиме овако, најн. Вие не смеете да танцувате како некој ви наредува. Вие си имате уредници, имате си спикери, имате си домакин кој си ги плаќа неговите долгови, а да те некој затвара за тоа што не работите како тој што сака, не може тоа така. Вие сте објективна телевизиска куќа. Ви благодарам. А тоа што Заев мисли дека народот ќе го стави у ќорсокак или у некоја глувчева дупка, гадно се лаже и тој човек. Ќе му дојде денот, драги Македонци, ние сме со вас, жал ми е што не сам таму и јас би бил на било каде во градовите. Да сте ми живи и здрави. Да бидете живи и здрави, вие ви благодариме. Ви треба да му се еднаш стане на прагот да више не прават глупости, тоа не е судство више. Ви благодарам, ви благодарам за јавувањето. Дали е време за реклами? Или за уште еден гледач? За уште еден гледач. Добро вечер. Го имаме гледачот? Ана Котевска во меѓувреме поздрав за ТВ Нова, УА за СЈО, Дитка Димовска, ние сме Македонци, Козметичко Малова, бел бумбар за првата тема, Марко Бочварски, црн бумбар за тема 1. Добро вечер. Во програма сте веќе, повелете. Ало, добро вечер. Со кого зборувам? Ели од Кисела Вода, еден голем бел бумбар за првата тема. И само храбро, момци, не се давајте, цел народ е со вас, ништо му не можат. Се знае политиката што е, мислам и малите деца можат да насетат што е политиката на СЈО и сите та, цела таа елита. Поздрав. Ви благодарам, поздрав до вас. Запишан е белиот бумбар во знак на поддршката на протестот кој што денес се одвиваше пред апелациониот суд. Добро вечер. Ало, добро вечер. Со кого зборувам? Зборувате со госпоѓа Нада од општина Аеродром. Повелете, госпоѓа Нада. Имате голема поддршка од граѓаните. Јас денес не можев да дојдам, али секој ден ќе доаѓам пред вашата телевизија и сакам јавно да им порачам и на микрофон ќе застанам. Значи, се што е напредно, се што е во интерес на граѓаните на Република Македонија, госпоѓата специјален обвинител све сака да го уништи. Епа, господјо јавен обвинител, не знам дали така те учеа правдата да ја делиш, дали по право или по некој што ти тебе наредува. Граѓаните сме тука и тука ќе останеме, ќе ја чуваме нашата држава, како што ја чувале нашите предци. Турунџиев загинал на 18 години, го обесиле, е ние македонците ќе стоиме, па не знам кого ќе бесиме. Доста ни е више од ова, со години не малтретираат. 25 години СДС ја малтретира Македонија. 25 години, не една година, македонски народе. И давам за првата тема бел, бел бумбар. Благодарам. Благодарам. И да кажам само, Тања, извини. Само, молим те, само една реченица. Докажете, ајде. Да кажам на господјата, пошто немале со кого да се дружиме, јас ќе ја повикам да се дружи со мене. Како не ја е срам да навредува 200.000 граѓани на Република Македонија? Ви благодарам. Поздрав и сѐ најубаво. Запишан ви е белиот бумбар за поддршката на протестите. СЈО против Кочан, директен атак врз ТВ Нова, настанот е во водство. Одиме со блок реклами, веднаш потоа се враќаме назад во студиото. На само уште толку време колку да преброиме уште што последните наши гледачи ни пишеле на Фейсбук. Буки Јанар Дестановиќ, бел бумбар за првиот предлог, Марко Бочварски, црн бумбар за тема 1, Страшо Арсовски, поддршка за Сеат Кочан и Телевизија Нова, Маргарита Трајкова, бел бумбар за тема 1 и од Страшо Арсовски уште еден бел бумбар за темата 1 и поддршка за Сеат Кочан, Дарко Рафаловски, Македонци, официјално писмо во Република Македонија, кирилица, не латиница, црн бумбар за сите кои не ја користат кирилицата, добро. Един Едо Рамчиловиќ, бел бумбар, тема 1, Дитка Димковска, тема 1, бел бумбар, тема 2, огромен црн, и Трендафил Ѓорески, црн бумбар за втората тема, Зекири им ја обелодени вистината на предавниците, но тоа нема да им помине. Со овој коментар ќе го затвориме и денешното издание на Бумбар на Телевизија Нова. Ќе сумираме да видиме во табелата што се случува. 30 и вкупно пет јавувања за темата 1. 32 црни, бели бумбари, пардон, 32 бели бумбари и три црни, значи вкупно 35 во знак на поддршка на протестот. Случајот СЈО против Сеат Кочан е директен атак врз ТВ Нова. Ова ќе биде настан на денот и тоа најпозитивниот. Мухамед Зекири, СДСМ ги прифати сите точки од платформата. Овој настан доби 27 црни и еден бел бумбар. Протестот на новинарите на Телевизија Нова, поддржани од своите колеги, во насока на ова што го истакнавме тука, значи СЈО против Кочан, директен атак врз ТВ Нова, што беше порака упатена до сите, до јавноста, го доби вашето внимание, ги доби вашите бели бумбари. Ви благодарам многу за сите ваши јавувања. Следете сѐ што ќе се случува веќе утре во истиот термин. Дискутираме повторно на најактуелните теми. Го бираме настанот на денот. Поздрав и сѐ најубаво.